Во прилично емотивни обраќања членовите на Државната изборна комисија овде во оваа сала денеска попладнево практично ги објаснуваа повеќе од еден час причините поради кои што ја донела одлуката за нивни дополнителни бонуси и бонуси за администрацијата на Државната изборна комисија. Представелот одлуката е законска и тоа го дозволува изборниот законник. Сепак, поради критиките кои што вчера беа упатени од страна на јавноста, членовите на Државната изборна комисија сите посочија дека планираат да ги вратат парите назад во буџетот или пак да ги донираат. Она што е заклучок е дека сепак нема правна основа како парите да бидат вратени назад, па затоа одлука индивидуална на секој еден од нив, вклучувајќи администрацијата, ќе биде дали и како ќе ги врати парите назад во буџетот или ќе ги донира. Но исто така, членовите на Државната изборна комисија во делот на транспарентноста и прашањето зошто одлуката со која што биле донесени одлуки за дополнителни бонуси не е објавена јавно на нивната интернет страна, посочуваат дека одговорноста за тоа треба да се бара кај стручните служби и на упатија да побараме одговори токму од нив зошто тие не ја објавиле оваа одлука. Да слушнаме дел од обраќањата на членовите на Државната изборна комисија. Ќе ги вратам на било кој начин, ќе ги донирам или ќе ги вратам во буџетот. Да се најдат на тие кои што ни ги пожелеа за нас да ни се најдат, па нека ги земат, можда нивки им треба за тоа. А уште еднаш само сакам да потврдам. Е законита, легална, легитимна, исправна, врз основа на правилник, врз основа на закон. Ова не сум знал, а сум требал да знам, дека не е ставено во веб страницата. Тоа не можам јас сега да го кажам ја, бидејќи не сум тој што го следам и треба да ми беше задача, да. Бидејќи тука сме повикани на транспарентност. И точно. Зашто? Бидејќи вака како да сме се криеле за нешто што сме укажале, го образложи колешката како е легалноста. ТИК беше постојано на работа и заседание. Двојно повеќе работни часови од со закон предвидено работно време. Државната изборна комисија донесе подзаконски акт, за основа на кој донесе одлука за одреден надоместок, како што е предвидено во изборниот закон и по член 19 и во нашиот правилник. Во време на изборите, јас лично, а верувам и моите колеги, ние знаеме кога ќе дојдеме во Државната изборна комисија, ама јас лично не знам кога ќе одам дома. Често се случува и да останеме тука преку ноќ. Само да подсетам, на седницата која решававме по приговори за време на парламентарните избори, кога надвор од салата имаше луѓе кои протестираа и кога одговорно тврдам постоеше сценарио да влезат натре да не истепат на одредени членови на ТИК. Би ја прашал јавноста која толку негативно коментира дали би работеле надворното работно време во вонредни околности на неработен ден и празник и кога животот е загрозен. Бидејќи не постојат правни можности за да биде отповикана одлуката, ќе ги во наредните денови ќе ги разгледам правните можности на доместоците кои ни се исплатени или треба да бидат исплатени, да ги вратам или во буџетот или доколку не постои таква правна можност да ги донирам на организации, здружение на граѓани, особено кои работат на проблематиката со изборите. Законот им предвидува, значи, надоместок со двете надоместок и дополнително зголемен надоместок за дополнителен нивен ангажман, при тоа дури и строго ограничува број на прекувремени часови. Во една година не смеат да бидат повеќе од 109 часови, а ние само за 3 месеци имавме преку 300 и нешто часови. Но освен нетранспарентната постапка во која што практично била доделани овие бонуси за членовите на изборната комисија, истите тие со месеци одбиваат да одговорат
одговорат и на нашите барања, согласно закон за пристап до информација од јавен карактер, со кој што ги бараме податоците за патните трошоци кои што им се исплатени на секој од членовите во изборната комисија. Тие веќе подолго време не одговараат, а денешното нивно образложение повторно беше упатено дека вината е кај стручните служби кои што не одговорила и повторно упатија дека таму треба да биде лоцирана вината од нив да бараме одговори зошто не ги доставила одговорите кои што ние им ги бараме. Но оваа тема анализираше колегата Гаврил Сирачевски. Државната изборна комисија мора да понесе одговорност согласно законските прописи реагираат невладините откако вчера амбасадорот на САД во Република Македонија Джейс Бейли обелодени дека членовите на комисијата зад затворени врати се изгласале дополнителна плата за 4 месеци, како и тоа дека претходно дополнително добиле плата за 5 месеци по изборите од 2016. Од невладината цивилот каде подолго време укажуваа на овие состојби, бараат оставка од членовите и враќање на парите. Велат Државната изборна комисија е еклатантен пример за тоа дека реформите во општеството и институциите треба да почнат токму од оваа комисија. Враќањето на парите е прв чекор. Втор чекор е оставка. Оставката се разбира дека понесува, повлекува одговорност. А одговорноста се разбира дека се наоѓа во законите. Дали во кривичниот или во некои други закони. Државната изборна комисија треба да биде, еве, нека биде првата институција во која тие постапки ќе се случат и се разбира да не биде последната институција во чии рамки се случува ваков шокантен, би рекол, пресврт на работите. На крајот и на вистина е малку непријатно да се види дека еден амбасадор е тој што ја разобличува целата приказна. Од Центарот за граѓански комуникации Цивил пак во своите наводи од истражувањето наведуваат дека сите набавки за овие избори се направени преку нетранспарентна постапка, преговарање без објавување на оглас, што ДИК го оправдува со итност на набавка. Известувањата за склучените договори за парламентарните избори се доставени со речиси една година за доцнување наспроти законскиот рок од еден месец од склучувањето на договорот, додаваат од Центарот. Телевизија 24 пак исто така бараше информации од ДИК за висината и надоместокот за плата на патните трошоци на членовите на комисијата, но оттаму не одговорија. Американскиот амбасадор Бейли вчера Државната изборна комисија ја посочи само како еден од примерите во општеството во кој дел од институциите се нетранспарентни во своето работење, поставувајќи јавно прашање за тоа каде се свиркачите, истражувачките новинари и парламентарните надзорни тела. Да потенцирам и дека вкупната сума што е доделена на членовите на Државната изборна комисија и на администрацијата како бонуси, за сега остана енигма. Неизвестно е дали таа ќе се најде како бројка, како податок и на интернет страницата откако ќе биде објавена одлуката за бонусите на членовите на Државната изборна комисија. Она што исто така беше забележително овде на седницата е дека членовите на Државната изборна комисија не сакаа да го коментираат обраќањето на американскиот амбасадор Джейс Бейли, кој практично ја обелодени оваа информација за бонусите на членовите на Државната изборна комисија, класифицирајќи ја како школски пример кој отвара сомнеж за можна корупција. Тие беа зачудени зошто токму амбасадорот Джейс Бейли ги посочил нив како ваков пример. Дел од нив посочија дека во првата прилика ќе се обидат и да го прашаат амбасадорот Джейс Бейли од кои причини биле посочени во неговото обраќање пред студентите за безбедност како школски пример за отворени сомнежи за корупција, но да потенцирам дека амбасадорот Бейли во неговото обраќање посочи дека дури и да станува збор за легална одлука на членовите на Државната изборна комисија, сепак се отвора прашањето за транспарентноста, односно нетранспарентноста на институцијата, бидејќи одлуката е донесена зад затворени врати и не е објавена во јавноста. Освен овие бонуси на членовите на Државната изборна комисија, изминатиот период се актуелни и патните трошоци на пратениците, кои што добиваат огромни суми, но иако беше најавено дека законот ќе се менува, до сега тоа не се случи, нема информација до каде е постапката за промена на законот со кој што се одобруваат патни трошоци и за пратениците.